Ima vojna. Što praviš ti? Pak dveri smo prazno. Ajde, raboti nešto. A što da rabota? Bari večera dođat ljudje. Se sam svarila. Bari ručak. Gotov je. Ako je gotov, daj da jadam. Nemoj da mi vikaš, Dimitrija. Utre slava. Pa ke vrne, džabe sprostira v čaršafi. Se je džabe. Kaj što je arbet od golem crk i toj presjeće mi se prebiskuva i doadje nekoj govadi crvo ti boli. Boli kako zabda ti vada. Nekoga što nuvaš takvi soništa. Tako sami dođe. A će se jade li vova kuća? Ušte ne se dojde li? Ne morati da dojdat. Da počeka me, de ušte malko. Čekajte vi ušte mnogo ako sakate. Ja sakam da jadam. Ne izade srčka da te izade. Što poskoro da stonam, da zgotvam, da iščistam, da isperam? Nauči je sve krvati. Ostavija ti nea namira. Rodi čerka, pa neka ti pomaga. Čekate ni za jadenje. Koga sme čekali, ne si dođao. Ajde, ajde. Ništo ne sme da se kaže u ova kuće. Će zemam kanta benzin i će plamne se do nebo će plamne. Nemoj da kobiš. Nema što jaz da kobam, prokobeno je to odavne prokobeno. Kaj piješ? Kada što stignav, kaj piješ? Se odra. Nešto će me oderi onaka porano ili podocno. Što možeš denes, ne ostava iz jutra. Tebi ti je lesno. Mene mi je lesno. Mene mi je najlasno. Strav ti je tebi od temno ne. Mene mi je strav. Od svetlo, strav ti je ne. Mene mi je strav. Me guši ovde. E, ovde imam grudke. Znaš, vlakno po grloto. Cel den si nanoza. Ja s nerekom dek imam popušteni veni, pa de odstoje. Ne mene me guši ovde, ovde. Janze me jade, ne jadam, ne spijem. Mama, piješ. E, pijem. Šljokaš. Pijem. Kad ti kaže tebe, tatko, ti nešto. E, tatko mi nešto. Ne kažuvaj na svetot što maka imaš. Ne saka svetot da znaje. Si ima svetot svoj maki. Ako kažuvaš, kaži nešto ubavo ili ništo ne kažuvaj. Što mu je rekao mu, gaj li neka tebe ti je straf od temno? E, bolesno mi je na duše, tako kažem pre čovjeku. Ama za nas je zdodevno, Simone, zdodevno. Zdodevno. Ne možeš da spiješ, bre, golemo čudo. E, e, majka. Majka ti može da spije, ma sol da loši svoj. E, sol ljubav ti kad sam presečena na te. Kraj nema to, što ne me prašate, ne mi gleda nekako mi. Ajde. Tebe da te prašam i kako ti je. Sakaš da jadeš? Ne, rakije. Dosta ti beše. Od kada znaš koliko mi je dosta? Znam. Ajde, site vi znajete poveć od mene cel den. Služam tako što zna poveć od mene. Simo rakije, simo rakije. Simo čaša voda, simo čaša voda. Simo ne ovakva rakije, onakva rakije. Simo obrazuj, Simon, drži, Simon, hvaćaj, za se, Simon, segde, Simon! Pa, dosta je, ne, ne, Simon mašina. I Simon ima duša. Sedite ovde i ne mi davate čaška, rakija i zdodavno mi je da me slušate. E, bete si mama te, će zemam kapa i će fatam, planina će fatam. Ajde, sega, teši me, drži me za glava i teši. Ajde, be, žena ti će te uteši. Koje da me uteši mene što ve rodim? Ne, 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 ne smije me, baka. Slava je. Kakva slava, bre, bati, slava te, bati. Isto kogo da slavi slava? Prosti mi svetilija, ba i sam gledaš što čgan živem.
топничките паше 2-0. 2-0. Да не умрел овде некој. Само кога ќе дојде попа. Вечер. До каде ќе се готвениш? Уште баклавата. Донесов ситен шикер. Овде си жив и здрав. Пукнав денес. Пукнав. Се тргнало да пазари. А достави газдата сам со чиракот. Па не може да се стаса, не е мала баба Литова. Што има војсниците денес? Не знам. Како не знаеш? Тоа што има за мене, нема за тебе. Добро што има за тебе. Моја работа. Ајде бре, Димитрија, бре, расположи се малко. Димитрија, бре, расположи се. Ајде бре, ќе се расположи Димитрија во гробот. Има време за умирачки, Димитрија. Не знам, си го бараме со Боримче. Како се ти вече? Мене ми е лесно, мене ми е најлесно. Тебе како ти? Гете, бавај се, бре, гледај го. Уште ме лошо што прашав како си? Е, немој јас да ти кажам, доста, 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 поста сум од тебе велам, доста, ако топнам помучка, нема да те спасат, ни русите нема да те спасат. Остави ги ти русите на мира. А бе, ке црво сам затвор, е, само јас не доаѓам да те посетам, нека ти носат комунистите храна. Ако некој воопшто, од нив остане на слобода. Само вие среќавајте се во темно. За да си ги пополнувате споменарите, да ги пополнувате. Подготвуваме штрајк. А, ќе го фатите Господ за брат. Нема да биде обичен, овој пат ќе касне Токоска, ќе фати гангрена. Пиварата, водополот, ложилните. Дриблате, дриблате, а голови? Набиваме кондиција за да ги издржиме оние 90 минути на теренот, головите ќе си дојдат. И кога ќе дојдат головите? И кога ќе ни се придружиш и ти? А, тука е јадецот, многу се таквите што сакаат да седат во публика, да грицкаат семки и да чекаат голови, а треба да се трча и да се трча. Да се трча, да се трча, мене лекарот ми забранил да трчам. Можам да ви бидам аут судија, ако сакате, ако не, не мора. Политиката е карта, карта е Марта, Марта е курва. Сето тоа е слези курто да се качи мурто. Сум ја кркал таа попара. Забранувам во оваа куќа да се зборува за политика. А каква политика, ова се албанчески муавери. Вие сте аматери политичари. Вашата политика е што ќе начујете и што ќе прочитате од вечерни вестници. А ти твојата седиш од на Господа Мадињата. Хајде бре, Андрија, не занесувај се, ние сме биле на твои години, сме биле. Не сте биле на моја години, сте пораздали, ама у глава не видаш. Ей, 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 Рамона, ти си жена најлепша. Добар ден. Е, тешко му е да каже добар ден. Има тој други мисли. Тој е филозоф. Со два класа Трговска академија од Ваја носи главата на рамена. Да го дадовме на факултет, ќе не заколеше наспање. Ке ручаш? Не. Јадов кебап и в кантина. Ти немаш куќа. В ресторан ми е постот. И нема да видам тука за вечера. Знам, знам дека е слава, знам дека ќе дојдат сите роднини, комши, пријатели, знам дека ќе прашаат каде сум. Имам работа. Ти знаеш дека ова ќе е прв пат некој да го нема на слава? Одам на пријем. Каде? На пријем. Ме викна утринава, не можем да одбијам. Важно е, мамо, за мене е важно. Нема да одиш. Како тоа те викаат во последен момент и ти трчаш на прием, а дома имаш празник? Така. Е, како? Шарено. Ме викна шефот, господин Херцо. Доаѓа важен човек од Германија, сите ќе видат таму. Целиот кајмак на Скопје ќе видат таму. Трговци, банкери, светски. Ако така сгрешиле да те викне, ти те видам. Ајде, ајде, ќе ме видиш ти мене наскоро. Ајде, да не ти пораснат рогови, не? Не, ќе ми пораснат крила, ќе ви треба двоглед за да ме видите. Дулбија, дулбија. Ќе леташ, бре? Ајде, ми имам јас кариера пред себе перспектива. И кој е тој германец што дајаѓе? Не знам, важен човек од централата од компанијата од Берлин. Мамо! Мамо, ај спеглај ми ги црните панталони. Јас не те пуштам додиш, кај никакви германци. Утре е Свети Илија. Добро, добро. Вере, ај ти таа работа жити, Господ, вере. Ајде, е прво мене ќе ме прашаш дали смее да ти пегла панталони или не смее. Добро, смее ли жена ти да ми ги испегла моите црни панталони? Е, не смее! Е, не си ватила пегла. Викни се она, Лиле, Лиле, како се вика. Ај, добро, добро. И добро, добро.
Доаѓал порано тој германецот? Не знам, не. А зошто сега доаѓа? Не знам, службено. И како се вика? Кој како се вика? Германецот. Херман Клаус. Е, добро. Добро, што се кај уште да знаеш? Кој број гаки носи, не знам. И што, мајка, бараш ти на тој прием? Ето се еднеш да се најдеш на право место и во право време, целиот живот ќе ти помине како полој. Лута сум ти, Стево! Лута сум! Види, мамо, види! Тебе и онака некој работи, не можам да ти објаснам. Не можеш ти мене ништо да ми објаснеш и да сакаш. Добар ден! Добар ден! Рано пре попе! Ами, многу куќи, многу работа се собра. Сега можам. Ете, сега дојдам. Не сме готови. А што треба да е готово? Колачот го имате? Па не сме смиени, променети. Попе, рековме во 7. Рековме де? Да ми сега е 3. 3:15. Знам газда Димитрија, ама нешто е речено. Току што е печено... За свој пари сакам поп во 7. Не греши душа, газда Димитрија. Божјата служба е секогаш и на секаде. Не зависи ни од време, ни од место. Ами, не знам дали ќе можам да стигнам во 7. Ќе стигнеш, попе, ќе стигнеш. Абре, газда Димитрија. Влези ми во положение. Ти влегувам, попе, ама влези ми и ти мене, ди? Па секогаш вака ни правиш? Кај богатите секогаш одиш на вечер, кај нас са бајлечки. Како са бајлечки? Еве, на, 3:20 поплавне. Ами натата година во 8 са бајле, како наскали да спиеше, море попе се памет, еј. Не знам, живи Вера, или сега, или... Бога ми не знам, која ќе може. Ајде, сите околу колачот. Ај, прекрстете се. Свети Илија, те молиме, закрилувај ме, помагај ме и води ме со своите сили. Преблаги, Господе, не оставај ме никогаш сами, за да не дојде непријателот на нашето спасение и да не погуби. Спаси ги, помилуй, Господе, оче наш мртвите. Кажувајте ги, мртвите. Спаси ги, помилуй, Господе, оче наш мртвите. Лена. Анастас. Спасија. Јорги, Марко, Трајан. Петрије. И Симон. Не, Симон. Во име Отца и Сина и Святого Духа. Амин. Амин. Ослободи не, Господи, од непотребни грижи и освети ги нашите радости. Подкрепувај не кога сме слаби и тажни. Види со нас во тешките часови на мака, на тага, на колебливост и сплашеност и направи ги нашите солзи и страдања полесни. И цели ги нашите скријани боки и душе. Како држиш без Симоне, бе пијан ли си бе? Гајле, немај, Марио, важно е човек да оди во милоста Божја. Попе, толку добро. Ами, толку да си ми жив и здрав. И сега, значи, сакаш едно ракивче. Ами, болен се прашува. Чашка ваму, чашка таму, попите ми ти весело. Целиот ден го молиш Бога. Опа! Мисля го е брзо, не му се брои. Опа! Еве, попе, земи и до година во 7 на вечер. Збор да нема. Пре, немој ти збор да нема, туку збор да има, попе. Абре, да сме здрави и живи до тогаш. А до тогаш, останете ми сите со здрави. Ај, со здрави. Симоне,
Зошто си го кажа името кај Мренич? Не, не имам случај. Зошто? За секој случај! Андреја! Опа! Ало, јас отидам. Каде сега па ти? По работа, така излезе. Ама како така излезе? Секогаш нешто така излегла. Камионот што го возаме на ремонт кај вас, те молам стигнете го дота. Ајде немај гајле, ние сме фирма. А, страшна фирма. Ќе го направат, нема да го познае. Страшна фирма. Тоа ми е лемо, Стево. Немај гајле, Аце, остави го ти си мора. Значи, вие одите да кревате штрајк. Да, одиме. Одиме. Сака со нас? Сака со нас? Ајде, ајде, ајде. Ајде, ајде, гледање. Мислиш, не веруваш, не знаеш. Кој знае, што знае? Само ти значи ќе останеш вечер, Василоне. Ајде, што не ја земеш жена ти подраку, отидете некаде на музика. Ајде, толку сум пиена и кај ќе одиш, кај ќе одиш. Беше Лиле. Не ме интересира, мамо. Праша дали има нешто да помогне. Мамо, ти реков дека не ме интересира. Те поздрави. Еј, деца, деца. Кога бевте мали, ќе ви избањав пред слава, ќе ве променев и ќе ве ставев кревет. Не можевте да заспиете, се смеевте до ниједно време. Пред време сакавте да пробате од манжите. А сега не се смеете. Јадете по меани. Се пие, се јаде, се игра како утре да ќе биде пропаст на светот. Не ми е јасно доаѓањето на господин Клаус. Се чувствувам како селски учител кој му испратиле инспектор од метрополата. Мислам дека ќе ми биде потребна вашата помош. И стојам на располагање, шепе. Се ми се чини дека некој ќе ми приде од зад грб и ќе ми ја скрши главата со суровица. Немате од што да се плашите во ова село. Стравот е независен од реалната опасност. Ме загрижува тоа што во писмото не не известуваат колку ќе трае посетата на господин Клаус. Ако е обична, би требало да трае оние протоколарни три дена. Стево Андреевич, ги прегледа деловодните книги? Да. Доста немарно, морав и јас да проверувам. Веќе неколку пати тој прави грешки која поценуваат вашата благонаклоност кон него. Се гледа како есен работник и бистро момче. Вие знаете подобро, може би грешам. Иако тоа ретко ми се случува. Во секој случај тој ми оди на нерви. Важно, книгите се во ред, нели? Да. Стојано, мислам дека нешто не е во ред. Премногу се напрегате, господине Херцог. Ви треба одмор. Кога јас би знаел да се одмарам. Оставете ме два дена без работа и бедеш ке ме пати паника. Јас би можел да издржам многу подолго, само дајте ми пари. Доволно ми дам. А ако се погрижите околу Клаус, можеме додатно да се договориме. Намирисете што сака, не ви е прв пат. Брат, вие работи таа работа званично. Господине Херцог, сакам да знам што повеќе. Ако тоа можам да го продадам, уште подобро. Денес се се продава и се купува, дури она која луѓето мисла дека нема цена, тоа обично е наевтино. Дома веќе сигурно сите пристигнали и чекаат, се ке се олади.
Уште една мисла ми е постојано во главата, господине Сивич. Да. Ние представништвото не го проширивме, па имавме конкретни директиви. Потребни се нови 400 квадрати. Мене тој проблем не ми се силно одуста, господине. Да, да. Требаше да ја послушам. Ако беше проширено, може би ќе му оставеше поповолен печаток на господин Клаус. А може би ние го преценуваме тој господин Клаус. Што ако човекот е само обичен турист пред пензија кој се шета низ Европа со платени дневници и без посебна цел во главата? Нема да биде јасно како залутал во оваа пустелија, ќе си ги собере парталите и ќе си се врати назад. А што ако е педантен, циничен германец со два демонски заба на горната вилица, кога ја стрпливо го чекам на станица? Ми фали уште да се спрострам пред него, како килимче. Не мога да одете и прашате уште еднаш кога пристигнува тоа чудо. Секако, шефе. Андрејевич, каде постои музиката? Но? Литературата постои на хартија, не? Да. Сликата на платно? Да. А каде постои музиката? Па... Што па? Не кажувајте ми дека знаете. Која е вашата музика? Бетовен. Што од Бетовен? Се? Тешко ми ја да издвојам. Помачете се. Па еве, например, ова што сега го свирам. Тоа беше Шопен. Слично на Бетовен. Нема врска со Бетовен. Па каде живеете вие, господине Андрејевич? Во Дебармало. Во Дебармало, каде што е представништвото на таткови. Ние сме дзидоци. Па како се живее во Дебармало? Па се живее. Живеја како и секаде. Колку време работите кај татко ми? Една година. Прв пат доаѓате кај нас дома? Не. Не, сум бил два пати порано. А носев некои документи, а еднаш останав и на кафе. Тогаш ме видов и вас. Се качувавте по скали. Погледнавте кон мене, јас ви климнав со глава, а вие продолживте како да не ме забележувате, како да гледате низ мене. Јас по црвене. Таков се. Татко ви се видеа, се правеше дека не забележал ништо. Татко ви е прекрасен човек. Многу ми помогна да го најдам својот пат, да се најдам себе си, ако можам така да се изразам, која ќе се сетам дека пред една година бев обичен дебармалец, без работа, без перспектива и која се споредам со ова што сум денес, гледам каков напредок сум постигнала. Затоа е главно заслужен вашиот ценет татко, господинот Херцог. Правам се за да ја оправдам неговата довера. Мене тоа воопшто не ме интересира. Зборувавте за перспектива? Да. Која е таа ваша перспектива, господин Андрејевич? Пардон. Моите предвидувања почнаа пребаргу да се остваруваат. После толку часови пат, тој прво мисли на работа. Едно симнување од вас, веднаш сака да го види представништвото. Не заборавете, доаѓа од Германија. Како би можел тоа да го заборавам? Погледајте, погледајте. Еден од моите најдобри работници. Мило ми е Стево Андрејевич, референт по представништвото. Како рековте се викате? Стево Андрејевич, господине Клаус. Стево? Па тоа е кратенко од Стефан. Браво, браво, господине Клаус.
Ако вие го зборувате нашиот јазик подобро од нас. А младиот господин зборува одличен германски, преведува добар дел од нашата кореспонденција. Вие секако сте биле во Германија? Не, не, за жал не, господине. Што со таков добар германски не сте отишли на некаква пракса? Ме натеравте да откриеме една мала тајна, господине Клаус. Да. А најсериозно размислуваме да го испратиме господин Андреевич на пракса во централата, во Берлин. Одлично, се надевам дека тоа ќе го сторите што поскоро. Да, да. Па како ви се допаѓа работата кај господин Верце? Немам зборови, господине Клаус. Толку сте незадоволен? Не, напротив, напротив. Добро вино. Домашно. Тоа обично не мора да биде гаранција, но ова е добро. Сакам добро вино, ама сакам се што е добро. А кој не сака, господине Клаус? Има и такви, има и такви. Како господин Сивич, например, кој не пие. Ја пијам со вечерата, господине Клаус. А изгледа јас ве задржувам, вие сте сигурно сите веќе гладни. Не. Епа не е моја вина, тоа е вашата кралска југословенска железница. Ташна е состојбата со сообраќајот овде. А и градот не ви се виде кој знае како. Рака на срце, јас сум тука едве неколку часа и не е моје да зборувам да давам преценки, ги немам објективните аргументи. Но од она што на брзина успеав да го видам, не сум импресиониран. Што мислите вие, господине Андреевич, за градот? А јас. Ама вие сте тука роден и работите ви изгледат поинако. Да, секако. Но станицата, улиците, се е валкано и мириса на лој и слама. Агресивно е од мене што го кажувам првиот печаток, но тој е тако. Па, да вечераме, господа. Поверете. Дами и господа, нашиот ценет гостин од Германија, господин Герман Клаус. Ова е мојата соба. Се запознавте со мене пред само 2 часа. Веќе сме сами во мојата собствена соба. Како ви се допаѓа тоа? Мешката. Тоа одлично ви објаснува, господине Андреевич. Тоа зборува за вас повеќе од што вие можете да ми кажете. Што ви зборува тоа за мене? Оно што предходно го чув за вас од татко. Татко ви ви зборувал за мене? Да. Подобро, не прашувајте што ми кажал. Нешто лошо. Јас не знам како во овакви случаи се одредува што е лошо, а што не е. Добро, кажете. Кажете слободно. Вие толку слободно го рековте тоа, кажете слободно. Што мислам дека ви е сосема се едно што татко ми рекол за вас. Не, не, кажете, кажете. Па рече дека сте балкански примитивец. Молчите? Што да речем? Мислам дека има право. Зошто сте таков, господине Сево? Зошто не се борите за себе? Ако некој ви ласкави е, вие длабоко се сомневате дека ги заслужувате неговите ласки и лесно ги отфрлате. Ако некој ве нападја веднаш, мислите дека е во право. Зошто не се цените малку повеќе? Само некој кој ве навредува успева да предизвика вистинска почитка, е вас, не? Јас ве лажам. Татко ми никогаш не ми рекол за вас дека сте примитивец. Напротив, еднаш ми зборуваше за вас како за способен младичо дебар мало кој далеко ке дотурка. Тоа веќе звучи подобро, нели? Далеко подобро. Јас пак не излажав. Ми никогаш не ми рекол ништо за вас. Јас со него одвај зборувам. Не, господине. До вечерва не знаев дека постоите. Сега знам и се прашувам дали е тоа некаква утеха.
со ја се смејам, плачејќи смртта и животот ми се подеднакво далечни. Вие сте, Господи, виновни за тие небо. Што е тоа? Песна. Ваша? Да. Вие пишувате? Помалку. Повторете уште еднаш. Тоа е крајот од една подолга песна. Да, кажете ја целата. Не, аз знам најзус, дома ми е. Па каков поет сте вие кога не ги носите своите песни со себе? На добро, кажете го крајот. Се хранам со ја. Се смејам, плачејќи смртта и животот ми се подеднакво далечни. Вие сте, Господи, виновни за тие неволи. Прекрасни стихови. Само штета што не се ваши. Ако не се лажам, тоа е последниот терцен од еден сонет на Франческо Петрарка. Вие сте првата што го препозна. Со години им ги кажувам овие стихови на сите девојки со кои се запознаа. Ова е првата искрена работа што ја кажавте вечерва. Секо друго е лага. Но, господине, доволно се мачевте да ме импресионирате со вашите интелектуални способности. Вие не сте интелектуалец. Та тоа не значи дека немате други квалитети, може би, поважни од интелектуалните. Пребрзо судите за мене. Може ли да се суди полека? Да, но секој човек има нешто што не е веднаш видливо. Нека си го чува тоа невидливо за себе. Мене не ме интересира што мислите вие за себе, туку што мислам јас за вас. Целиот живот е на прв поглед. Луѓето се влюбуваат на прв поглед. Се убиваат на прв поглед. Сите војни на прв поглед. На прв поглед и вие му се допаднавте на господин Клаус. Па цело време зборуваше со вас. Не остави ни момент за мене. Морав да ве допирам под маската. Да. Да, мислев дека ќе умрам. Го слушав Клауса, ништо не го разбрав. Умот ми беше кај вас, не верував дека тоа мене ми се случува. Јас не ве заслужувам. Очекував дека ќе го кажете тоа. Да, вашиот дебармалски комплекс инфериорум ви се заканува со прсти, ве предупредува дека Сара Херцог е забранета овошје кое не го заслужувате. Никој ништо не заслужува. Сите крават што ќе стигнат. Сите се мршојат и по тенката ципа манири, почнувајќи од мене. Да, но јас едноставно не очекував дека тоа ќе го сторите. Кога јас, господине Андреевич, би се однесувала онака како што вие од мене очекувате да се однесувам, вие прво не би биле овде. А второ би немале ни теоретска шанса да ме однесете в кревет. Затоа оставете го намира мојот начин на однесување. И кажете нешто просто. Едноставно молчете и тоа е нешто овие кошмарни времења. Кога за прв пат ве видов, се скарав со мојата девојка Лиля. А потоа се запиша во школата за играње на пасаша Ровести. Јас сакам да играм, но не да танцувам. Сакам да ги игри. Ти реков да кажете нешто просто. Не дека сте се влюбиле во мене на прв поглед. Па добро, среќен сум што сум овде со вас. Тоа е препросто. Може би е искрено, затоа е патетично. Не, господине, никој не е среќен. Сите мисла дека некој друг на некое друго место е среќен. Ја користи токму онаа среќа која тие заслужуваат. И сите наместено се смешкаат. И никој не може да ги засака оние кои се влюбени во него. Ниту да ги придоби оние кои го мразат. Дали често мастурбирате? Јас да. Мастурбирала цел живот. Да немам други здодевни обврски.
зборувате кога не тропате на врата? Ве барав насекаде, да? Сак. Очекувавте да ме најдете токму во мојата соба. Господин Клаус е премногу уморен и сака да си оди. Сака да се поздрави, посебно со вас, господине Андрејевич. Ке дојдеме. Дојте, можам повторно да ве видам. Зошто мислите дека можете повторно да ме видите? По вас, господине Андрејевич. Страх од темно. Страх ми од светло. Како помина славата си, бати? Која слава е, бати, славата е, бати, и се кого ќе слави слава, прости ми светилија. Ама гледа се како овчкан живеа. Моли, моли, мака, деми, фенци, фа-фа, уна е-пе-пе, уна цепе-цепе. О, моли, моли, ма, а каде ми фенци, фа, фенци, фа-фа-фа, уна Печалбари во чест на конгресот на гостители. Е, Симоне, Симоне, ова било за тебе. Ти не отиде, а? Е, сигурно откажале представата. Народен универзитет, предавање за камен во бубрегот со проекци. Ова е за Андреја, добро е за обшта култура. Дежурна аптека, Деветич, Кралја Петра, 42. Идејќа гостилница Маргер, пристигна прочуената пејачка на руски романси госпоѓа Милица Миличевич, класична и севдалинска пејачка. Не жалејќи материјални жртви на своите посетители да им пружи што поголеми уживања, ангажирана е малата Катја Матуршка. Е, Симоне, ангажирана била малата Катја Матуршка. Катјка, види, ама не пишува зашто е ангажирана. Симоне, знаеш ти дека ние во 20-тиот век живееме многу подобро од милиарди луѓе што живееле пред нас, а? Е, да речеме, во 11-ти век или под Турско. Е, како што? Имаш автомобили, струја, весници, се до тоа ти е нормално, така? А во 11-ти век немало ништо. Ништо, само темници и луѓе што живееле в земја како црви. Ајде, не денесувајќи, немало ништо. Се гушам јас овде, Симоне, се гушам. А, тоа е 20-тиот век ќе ти дојде доа, Херцог. Господин Херцог ќе ме спаси. Ке те спаси. Да, да, на секој човек еднаш му доаѓа спасител, ако не поидеш по него готово. Тој е Херцог. Од приправник ме направи референт. Работам една година, заработувам 1700. А ти работиш толку години, колку заработуваш? Колку заработуваш? Ај кажи колку заработуваш. Ништо не заработувам. Е, Симоне, Симоне, ти мислиш дека Стефан е дете, а? Заборави го тој Стефан од пред 10 години, како што ти го паметиш, Симоне. Стефан е веќе друг. Дево, луѓето секогаш се исти. Какви ќе се родат, такви умираат. Добро, Симоне, добро, еве. Еве, ако се воно истиот
Стеван, како кога бев дете, како тогаш не знаев да пливам? А, сега знаеш. Да ме фрлиш и тогаш мога да ќе се удариш. И сега ќе се удариш. Сега знам да пливам. И колку ќе пливаш? 10 минути, 10 сати, 10 дена? Колку и да пливаш, ќе се удариш како и да не си пливал воопшто. Да, слушај, си разговараме за 20-тиот и 11-тиот век. И затоа не спиете, се плашите да не го преспиете векот. Да, да. Порно е да се отпие малку за човек да биде трезен кога е буден. Лауза пандела патри. Слушај, ја среднав Лиле, праша како сите поздравите. Не ми е гајле, каква Лиле. Да, го знае да речи, мати, не ме гајле, ама ти поздравите. Ама каква Лиле, не ми е гајле, еве и таа Лиле. Е, Симоне, Симоне. Еве и таа Лиле. Еве, Симоне. Што? Слушај, еве и таа Лиле. Добро ж, добро. Домакинка, девојка на место. Утре да ми дувне, да оженам, ќе правам свадба. И тоа што се кријам, онде си не сакам да видам, тоа не значи дека јас не изјам мразам, 100 на 100. И колку? Еве, јас може би не изја сакам. Колку, колку ја сакаш? Цели 49 на 100. Аромако друга, аромакова друга сакам. Цели 51 на 100. Оние 2% ќе премагнат и Лиле губи. 2%, 2%, мајче ми, 2%! Голема работа, сигурно е 2%. Господе, и веќе никој, никого не сака, љубов водат само учињата и циганите, а останатите пресметнуваат проценти. Браво! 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 И како беше на приемот? Розово е, братче, розово, розово. Стари да ти кажа. Знај, бегај, бегај. Знај, ќе ти ја разипам прозата. Знај, ќе ти ја разипам прозата, знај. Розово, братче, розово. Розово, пука шампанско. Шуштат женски пустари. Се разговара со одбрани фрази. Култура, братче, цивилизација. Еј, 20 ти ега. Уште неколку часа и гладните работници ќе тргнат на Налани преку Камени мост, а безработните ќе чекаат работа на пјаца. Исто добре. Култура, цивилизација, 20 век. Ајде, ајде, не ме занимавај мене со социјална поезија. Ајде, ако си толку загрижен, оди гиди во Шпанија. А јас ќе ти се јавам од Берлин. Со Анзис карта, а? Ќе ме распрашувате, не новинари, сте го познавале ли? Стево Андреевич. А Стево Андреевич пие ротвајн. Во Хамбург. Во Марбург, во Вирцбург, е! Јас имам обврски кон себе. И често ги гледам дланките. И чувствувам колкава сила има во нив. Знаеш ли што се можам да направам со овие раце, а? Што можеш да направиш? Ама знаеш ли, што се... Што можеш? Чуда, братче, чуда можам да направам, чуда! А вие што вие? Вие сакате да ги ставам в джеб? Да се оженам, да накотам деца и да почнам да редосувам, а? Еве вина. Не запирам додека не апатам среќата загуша, така? Тоа е ризик, братче, ризик. Но без ризик не можеш ни да седнеш, ни да лапаш, еј! Или ич, или врич! Стево Андреевич му објавува војна на 20-тиот век. Бившиот девармалец, сега качен на бел конј, со развеана коса и со копје во раката галопира. Галопира, галопира кон своите перспективи на хоризонтот. А вие, господа, продолжете со келнера и со револуционерен флерд. Ајде, Стево Андреевич, нема време да се занимава и со вашите случаи. Премногу е зафатен со својот. Во таа смисла тој станува и оди на заслужена починка. Мајко моја, мајко моја,
роди ми преверо едно машко детенце. Еднаш намерно. Не, не можам да го додржам. Што вели докторот? Вели лежи 9 месеци. А ти? Треба некој куќа да гледа 9 месеци. Нека гледа мажот. Мажот ми. Мажот ми алот не може да се го види. Требало порано да дојдеш. Стори нешто, жити Господ. Стори, нешто жити, Господ. Не може тука, Господ, ништо. Срце на кол, срце на вила, срце на коса. Срце на кол, срце на вила, срце на коса. Отвори го големото око, за да видиш што да видиш. Црвец лежи во јалова вода. Небото лигаво залепено за непцата. Рибљи меур пред прскање. Мозок отворен на безбожји патишта. Ѓаволи, ѓаволи, ѓаволи на ниски коњи крилати. Голи жили пресечени, кројни струпки нелечени, 300 тајни неречени. Гради да скинеш очи да избиеш. Потврзи го детето, додржи го кутрото да излиза да се радува. Потврси го детето, додржи го кутрото да излезе да се радува. Потврси го детето, додржи го кутрото да излезе да се радува. Ке врзеш партали за здравје на Вардар. Ке запалиш една свеќа од поголемите на Света Петка. Ке однесеш една кошула од мажоти на Капиштец. Мене ке ми дадеш 2 банки. Ке помогне ли ова? Не знам. Па тогаш зошто се ево ова? За да поминеме од редот. Многу сме вредни. Не ги испуштаме ни за момент од раце конците на нашата кариера. Напредуваме секојдневно. Брзиот успех има и свој оштрици, како стекнување претерана самодоверба која не фрла во искушение да ја заведеме керката на нашиот шеф. Ќе прашате, што имам јас со тоа? Сосема ништо, сосема ништо. Немам ништо ни со брат ви, кој ако не го спастрите, ќе заврши в затвор. Мислам на помадиот, кој ве се разбира. А по стариот толку пие што е сосема изгубен, нели? Сериозно ви зборувам за Андреј, господине Андреевиќ. Некои луѓе кои ги познавам го имаат на око, а тоа може да биде опасно. Ке речете, од каде го знам се тоа? Се се знае. Преку овој ѕид се слуша што се договараат вашите родители да сготват за ручек. Тенки се овие ѕидови, господине Андреевиќ, и лесно може да се струшат, мислам, буквално. А тогаш ни господин Херцог нема да ве спаси. До гледање, господине Андреевиќ. И пријатен ручен. Здраво, Стево. Здраваца, што има? Боле, кажи. Дојдов за камионот, лоша е работа. Лесна работа за камионот, не. Кој лице? Сакаш една цигара? Така. Што со камионот, кажи? Виде што е, кажи. Поверете, господине Клава. Поверете. Господин Сивит, замина? Да, пред 2 минути.
што само вие работате. Да. Во што рековте дека е проблемот? Дадовме камион на генерален ремонт и платихме за генерален ремонт, а само е подмачкан и сменете се кариките. Зошто не рекламиравте на превземање? Што да рекламирам? Гледам боядисано ново. Нема белки да отвара машина да рекламирам. И сабајле чука исто како порано. Слушајте во. Сите крадат, само вие ја претерате. Давате фактура за променети хилзи, карики, клипови, гарнитура дихтунзи. Отварам се лага се по стара. Не знам како се случило, но имаме начин да се провери. Стево. Стево, не ми зборувај на вие и не заебавај со тие чиновнички фрази, туку кажи кого да фатам за гуша за ова работа. Шефот мене ме толчи главата, јас вели платив еден ремонт, твоја работа е. Сабајле требаше да возам за Врање, ми пропадна денот. Имам дете дома, сте во. Не ставајте ми мене во незгодна ситуација, реков дека ќе провериме и средиме. Е, па, ајде, проверете, средите. Постои редовна постава. Ама мене ми треба исправен камион! Безбикање! Безбикање, зашто ако гледаме чисто правната страна на случајот, камионот е примопредаден и со тоа нашата обрска престанува. Подпишано ли е дека се во ред? А како кога ништо не направи? Подпишано дека се во ред. Ама како кога ништо? Ама дали е подпишано дека се во ред? Подпишано е. Подпишено, ајде, подпишено е, подпишено е. И што јас сега треба отсвоќе да платам нов ремонт, нели? И да им стојам на мајсторите врз глава да не украдат некој шрам. Ја сигурно дека нема да платам. Стево, имав намера да кренам во воздух едно сто луѓе во Скопје, ти ќе биде стој првиот да плаќам. Ацо, слушай, ацо. А сега сум Ацо. Додека беше овој овде, бе вие. Што да слушам? Ацо, види, верувај ми. Верувам, јас немам ништо со таа работа. Епа, ти си се натрпил како референт овде, бе, келешеле. И друг пат, кога ќе ми е понуди с цигарава, запали. Проблеми? Не, не, господине Клаус, не. Добро е, добро. Добро. А испораката ја гледам пред крај. Да, господин. Браво. Одлично, браво. Исфрлете ги овие три ставки. Како го мислите тоа, господине Клаус? Едноставно, исфрлете ги. Прецртајте ги. Прецртајте ги, прецртајте ги. Да, така. Гледате каква е снагата на перото, господине Андреевич. Тоа што пред малку постоеше, сега не постоја. Само е прецртано. Да, но што ќе каже нова господинот Херцог, која ќе види? Зошто да види? Чудна е трговијата, господине Андреевич. Најкомплексна сфера на човековата активност. Во почетокот беше капитал. Да. Но работниот ден е завршен. Господине Андреевич, не би било лошо ние сега да ја пробаме таа домашна ракија која вие толку многу ја изрекламиравте? О, господине Клаус, разбира. Јас претходно ти треба да купам цвеќе за вашите домашни. Нема потреба, господине Клаус, ме молам, нема потреба. Ви се молам, господине Андреевич, некои работи се прават од учтивост. Да, господине Клаус, но да ми кажете малку порано. Зошто? Па, да подготвиа нешто дома. Ништо, јас сакам на неподготвено. Повелете. Дека беше германецот тука, сена вие со мене, а после ја смени песна. Нешто се случува со мене. Ама нешто се случува со сите нас, само тоа е претер. Разговарам јас, може. Не, не сме за разговарање, ќе да правам без камион. И онако одиме во штрајк, за после ќе се снајдеме некако, ајде си. Од готово правиме вереси. Е, Стео, Стео. Седни. Не сум јас за јас, не ручајте си. Малку сум. Симоне, ајде, дај. Симоне, ајде, ко се руча. Дојде, господин Клаус. Дојде, господин Клаус, на раке. Ей, мене, мене.
мене мамо селете за чистите малку. Извадете. Извадете од ланската раѓа. Ацо тука си здраво. Е, извадете од ланската раѓа. Симоне, Симоне стави и разбуди се. Ацо каде бе? Ацо. Ацо. Андреа остави. Извадете нешто и за мезе, еј. Симоне стави, стави. Господин Клаус дојде на раќе. Па добро, зошто јас морам да видам старец за тој да пие раќе? Кој го покани него на ракија? Јас имаш нешто против? Немам многу против, ама немам ни многу за. Добро, добро, добро. Кој доаѓа? Мамо, кажат кој доаѓа. Господин Клаус доаѓа на ракија. Па зашто цел свет токму кај нас доаѓа? Мамо, мамо, оди. Оди пресо влече, се одите мова. Јас треба ли јас нешто да облече? Ај, после ќе ти кажам. Не, не, што да ти кажам? Што ти е? Што ти е? Што прави ти бе? Ајде бе! Ајде бе! Ајде бе! Ајде бе! Ајде бе! Тој кој Клаус не годе се што некоја фамилија која повеќе ти се допаѓа. Добра е ова. Добра е, мамо, добра. Вере, вере, извади сладко. А, една жена ти сладко. Пушти сега, Симоне. Пушти сега, пушти после обиде живота. Да не сака тој и наручек да седи. Јас не имам ништо против, нека седи и на вечера и утре се бајде да поја да бува така. Като немој сега да работиш. Кај не да сега баш да работиш? Чекаме? Дјаволот го чекаме. Дјаволот треба да го бркаме, а не да го чекаме. Иш, иш, иш! Па чекајте го вие и Свети Харалампи, ако сакате. Мамо, седме овде како сакаш, мамо. Седме. Ема, ве, тато, сега види го. Повелете! Повелете, господине Клаус, повелете. Повелете, господине Клаус. Повелете. Мајка ми Марија. Господине Клаус. Вела мајка ми Марија. Чест ми е господи Андреви. Татко ми Димитрија, господи. Благодарам. Брат ми Андреа. Знаа ми Вере. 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 Знаа ми Вере, господи. И брат ми Симон, господи. Поведете, ме молам, седнете, господи. Поведете, седнете. Поведете, седнете. Таму седнете. Поведете. Поведете. Господин Стево веќе неколку дена љубезно ме кани да ја посетам вашата фамилија. А, да, да. А ето јас дури сега најдов малку слободно време. Значи, ова е вашата куќа? Да, господин. Добра е. Па колку што се може, не? Добра е, добра, добра. Со што се бавите вие, господине Андреевич? Со камен. А да, татко ми беше познат зидар. По стариот брат е келнер, а по младиот трговски помошник, господин Николаев. Каде? А во колонијално... Во колонијално деликатесниот Дручјан и Ештиноќа. Да. Каш Ширистичевата палата до Маргер. Да. Да. Повелете. Па да, ми се чини еднаш ме видов таму. Мене. Да? Повелете. Повелете, господине. Повелете, велам од ракијата, господине Клаус. А, ова е, значи, таа славна ракија. Да. Што, вие не пиете, господине Андреевич? Не. Ручев, јас рано јадам. Вие? Не пијам. Вие ќе се напиете? А, е, хајде нека влезе свинчу у джамија. На здравје, господине Клаус. На здравје, добро дојдов ти за многу години. А, на вистина е, каде е вашата господја мајка? Мола? Вашата господја мајка каде е? Мамо, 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 што ти е? Што ти е сега, што ти е? Диво месо. Какво диво месо, гледаш дека имаме гости.
Поведете, поведете земјата од мезето, господине Клаус. Поведете, послужете се, господине Клаус. Да не сакате сладко, господине Клаус, имаме одлично сладко од Дуњи, вере? Поведете, сладко од Дуњи, господине Клаус. Поведете. Ама не, благодарам, ова е доволно, благодарам. Симоне. И сега што уште да ви дадеме, господине Клаус? Сега уште да заиграме и да запееме. Да, да. Забележав дека тука луѓето на вистина прекрасно играат и пеат, не? Точно е. Видов. Точно е, господине Клаус, и сите мислат дека само тоа го знае. Да, мајка ми прекрасно пее, господине Клаус. Тоа е точно. Мајка ви? Да. Па би било одлично кога би сакала да запее. Мамо, стани. Стани, запее нешто за господине Клаус. Значи диво месо? Бабина деветина, господине Клаус. Бабина деветина, празно. Празно верување дека ако некој човек го отне влакно во грлото околу коренот на влакното ќе се стори месо кое што не е човечко и кое што ќе расте и нарасте толкаво за да го загуши човекот, господине Клаус. Ај, вие. Рековте не пиет? Реков. Што се исеко? Забележувам дека јазиков што го зборувате не е чист српски. Да, да. Точно, ние живееме во Вардарска бановина и зборуваме Вардарско-бановски. Да. Да, како сте вие задоволен од вашата работа таму во бакалницата? Платата ви е сигурно мизерна, работата тешка. Има многу мина и без работа. А значи ли тоа дека вашето незадоволство го гушите споредувајќи го со нечие туѓо и поголемо? Видете, тоа е доста конзервативно размислување, не? Како сте вие задоволен со вашата работа, господине Клаус? Не многу. Јас би сакал, ако може, ништо да не работам, само да патувам и да читам книги. Тоа е чисто буржуаско размислување. Андреја, стави го сега, тоа те молам. Имате право, јас сум буржуи. Да? И не се срамам од тоа. Секој е она што е и треба да се помири со тоа, не? Јас мислам напротив. Секој мора да се труди да стане она што може да биде. Да, ама тоа е малку тешко. А тешко секако, но изводливо. Луѓето по Турско 500 години мислеле дека не можат ни да сонуваат да ја разнишаат таа сила, а таа изгниле и пропадна како трула штица. После 500 години дано пропадна. Или Австро-Унгарија, големата империја пропадна 1918 година како никогаш да не постоела. Е и палатата на господин Ристич на Плоштад, што сега не изгледа непромелива, изградена за век и веков. Еден ден ќе ја снема како никогаш да не била таму. Тоа се вика диалектичка интерпретација на историјата. Ќе сакате ли уште една ракија, господине Клаус? Добро, господине Андреевич, ако на Турската империја и биле потребни 5 века, колку време ќе треба на Ристичевата палата да ја снема? Колку? 2 часа удирање со казми, лопати, колку? Добро, ако ќе ги крене казмите и лопатите? И јас, меѓу другите, и јас. Ама што имате вие против господин Ристич? Ништо против господин Ристич посебно, туку против сите нив заедно. Не, што конкретно? Возат автомобили. Па тоа не е грев.
поминуваат покрај нас. Зад заматени прозорци ни гледаат како да сме муви во Макеница. Некаде брзаат од појадок, одат наручек и поминуваат, поминуваат со векови. Не држат уплашени со фрази, со мистерии, со догми. Не држат уплашени дека ќе ни го земат лебот, ќе ни го срушат домот, ќе ни ја скршат вилицата и ние уплашени им правиме пат и ги поздравуваме. И седа дека се плашиме, тие ќе газат преку нас. А слободата? Слободата ќе дојде кога ќе го надминеме стравот. Слобода е кога на улиците ќе се испрелат и истресат сите сандаци од мемливите тавани и сите постели со влажен памук. Кога ќе се истребат сите лебарки, подрумски стаурци и маларични комарци. Кога сите кучи ќе се обојат во бело, кога сите прозорци ќе се отворат, а сите алишта ќе се изгријат и исперат во изворска вода. И ќе се остават на пролетното сонце да се сушат. Браво, браво Андреа, и кога јас ќе седам во мена, а газда Трајко ќе ме служи мене. Браво, браво. Ама господа, ова вие што го зборувате сега се вика револуција. Да, наречете го тоа како сакате, да. Добро е господине Андреевич, добро е, вие сте поет. Да. Толку импресивно звучеше тоа што ми го издекламиравте, што јас за момент помислив дека сте го научиле однапред на памет. Да, да, на памет, на памет. На памет, господи. Господа, јас морам да бржам. Ама поменете ме, молам, господи Деклаус. Не чекав некој уќе наручи. Че дојдам пак, добро? Се разбира, господи Деклаус. Видете, не знам дали е сега баш погоден момент за тоа, но зашто да не? Зашто да не? Може би со вас, господине Стево, требаше предходно да поразговараме за тоа, но ништо. Ништо, ништо, господине. Се работи за нашето представништво, на којему е итно потребно проширување. Притиснати сме од конкуренцијата и сакаме да излеземе на главната улица. Да. Вашава куќа се наоѓа на главната улица и е залепена до представништвото. Да, господине Никола. Ви сакале да ја откупиме куќата. За добра цена се разбира. Да. Ве молам, господа, размислете во таа смисла. Тоа нема да му биде ни збор. Чекај, тата, чекај. Ни збор! Ќе размислиме, господине. А ти не мешај се! Ми беше многу пријатно, господа, ви благодарам многу. Довидување. Простете, господине Клаус, ве молам, имаше некаква грешка. Кога се договорите со него за оваа работа? Ништо не знаеш, со вас дознав, жими се најмил. Ти ќе го продаваш тоа што сам ќе го спечелиш и изградиш. Овде не чепкај, ова е мое! Тато ќе ви биде платено и преплатено. А никој мене не може да ми плати! Кој ќе ми ги плати нозеве? Од ова чат ја паднам! Не зборуваме сега за твоите нозе! А јас мислам дека тук му зали зборуваме! И само зали! Слушай, тато, те молам, дај да бидеме разумни, те молам. А не ми треба мене разум од тебе! И те молам, остави ме на мира. Остави ме ти мене на мира. Остави ме ти мене на мира и сите вие. На глава сте ми качени проклети селаништа. Се држите за некои свои злитени принципи и обичаи, како слепци за стап. Ми избрухавте пред човекот, еј! Ми избрухавте пред човекот, да, да! Да, го гледавте, како да ќе ме зарази од некоја страшна и непозната болештина. Се што ви е непознато е проклето туѓо! Непријателско, држи се! Држи се за учкурот! Важно е да сме своји, какви сме, такви сме! Мене ме вика Европа, еј! Европа! А вие не ме признавате за човек! За човек во ова посрено мало! Да можам! Да можам да се откачам од вашето лепило ќе летна! Дај ќе ти направат споменик кај мостот! Крал Петар на конј, крал Александар на конј и Стево Андреевич на конј! Добро, добро, добро! Добро го чупи, твојот митик, што сакаш бе? Што сакаш, ти ми чупи? Што сакаш, кажи ми? Што сакаш да ме избркат? Од работа поради твоите малобри политички емиграции, видов бе, видов бе кој си. Ама дај да видиме кој си ти, ако си било, кој бе си се фатил со тој шпион? Прав се е шпион, буда! Го знаеш кој е Бог, што го знаеш, кој знаеш? Што сме родени од мене, ти војдеш шпион. Ајде ја шпион, од каде ја шпион? Со потоено грло, ни се тише, ни се пе. Месото мора да се откурни со ногти, раната да се измори со жар. А вие се карате, кајде, бебате, никога веќе не разпознавам. Како мамо не разпознаш, как? Јас, слушай, јас сум Синти Стево, е. Ова е машки Димитри и Аман, мамо. Аман, кажи му Аман да ја продадеме куќава, за да стокпиме некој динар, за да се скрасиме на друго место. Ево, аде да се сеќа! На Марс, аде! Кој го мало! Аме, мојата кариера зависи од секој чекорен! Во овој момент зависи од ова, од ова скапана и посрена куќа! Мојата кариера! Стави си ја ти во газот! А мојата скапена куќа, остави ми ја да ми се сруши на спречиве! Ајде, што знаеш ти што е кариера?
Šta znaš ti što je karijera, be vampirište, staro, ej? Šta znaš što je karijera? Cel život, be, cel život! Cel život ga pominak neko argat! Ja sam 26 godina imam svoje kancelarije! Ja sam majstor Zidar! Da, ti biše majstor Zidar! Majstor Zidar, što pojde od skelinja, gledaj me! Gledaj! Gledaj kad me kuća se izgledaj, gledaj! Radev te ko što znajev i umev! A ti ako se kaži da razgraduvaš, marš na dvor! Da, patiće! I me vrati se! Da, patiće! Istro, dedem! Neće me izgledaj! Istro! Da znajev kakvi će izlezete, će mi izdrka v očelek. Tato, stav. E, babi, mladosta je, babi! Se će zapustite! Ne priznavate ni džavol, ni bog! Ne me tret, ni vo glavite, ni vo tijelata! Se na svoja raka! So prvi od veter, kako buvi bez glava! Mislite se što leta se jade! Evropa ve bara! И се прди за Европа за вас! Воздивнувате по Германија! А таткото што ги изгубил носете за вам да ви направи куќа и помија! Кој не знае два и два и пречи на европјаните да прават кариера! Не знаете да се чувате! Живеете на Венеција! Че загинете по некои дупки! Че ви изгледат пајажини! Името ќе ви се затре! Коренот ќе ви се запусти, трага нема да остане од вас. Солци немам да ви исплачам, толку сте за тажење. Брат ми Андреј уапсен синоќе за време на штрајкот. Бево полицијата велат, не ги ни избројале уапсените, камо ли да знаат кој е Андреевиќ. Разговарав со господин Херцог пред малку и тој му упати до вас, ми каже дека брат ви работел во полицијата. Ја зборував со Андреј уште тогаш кога ние ме предупредивте и тој вети дека ќе се поправи, не знам, навистина не знам. Ако се случува со штрајкот, но ве уверувам, ако сега ми помогнете, дека тоа во иднина нема да се повтори. Бе молам, господине Сивиќ, дома ситуацијата е несносна. Мајка цела ноќ ми плачеше на градиве. Тие веруваат како јас да имам замешано прсти во ова работа. Јас да сум ги затворен. Зошто не се вратиш в кревет, имам со господин Андреевиќ важен разговор. Господице Херцог. Здрави. Простете. Простете, не знае. Што не знаевте? Можете ли да ми помогнете, господине Сивиќ? Не. Можете ли било што да сторите? Не. Ве молам. Ве молам, господине Сивиќ. Не. Зошто вие не го оставите брат ви малку в затвор? Напите се малку. Благодарам, господине Клаус, доволно ми беше. Напите се, расстроите се малку, премногу сте стегнат. Да. Зошто вие мислите дека нему му е поарно на слобода? Па тој може би сака да биде в затвор. Може би намерно работел на тоа да стигне в затвор. Ви звучи неверојатно? Животот е полн со изненадувања. Познати ми се случај на таква парадоксална логика, инверзија на нормалното рассудување. А при тоа не заборавајте една битна компонента, па тој е словен. Тој податок лесно одговара на прашањето зошто некој би сакал да биде в затвор. Јас тоа го нарекувам синдром на славјанската мазохистичка душа. Кога ништо не е вред,
А не се крева мали од прв ситуацијата да се поправи, напротив, во тоа дури и се бара некакво задоволство, ужас. А на овој Балкан никогаш ништо не било вред. 20.000 години наназад. И ако во сиот тој метеш, некој се заложи да помогне, таа помош не се прима добронамерно, напротив, сомничаво се одбива. И состојбата на пропаѓање продолжува. Вие сте осудени да живеете во состојба на пропаѓање. Не, не на пропаст, да се разбереме. Пропаста е дефинирана состојба и не на благосостојба од која сте далеку, туку на пропаѓање. Постојано и постојано пропаѓање во истите дупки, на ист начин. Повторно и повторно, упорно и тврдоглаво, никогаш не излекувате никакво искуство. Тоа станува смешно. Па мечка во циркус научува да вози велосипед. А вие, младоста, подминувате на корзо, грицкајќи семки. Не читате ништо потешко од стрипови за гусари. А идоли ви се они идиоти кои се самубиле слушајќи ја тужна е неделја. И ситниот криминалец таму Киро Атевич. Киснете помејани, а не знаете да пиете. После две раки ви светнуваат очите и почнувате да се прегрнувате, да се бацувате и да му се заканувате на цел свет. А веќе не гледате кој што ви прави зад грбот. Или научете се подобро да поднесувате алкохол, или не пите. Не пите, зошто да пиете? Брат ви Андреа спаѓа директно и без остаток во таа класификација, а и вие не сте подалеку. Иако сте вие сепак друг случај, треба нешто да сторите со себе. Треба да се ослободите од вашиот мазохизам и да пуштите да ве води срцето. Срцето не е никогаш мазохистички настроено, тоа е радосно. Главата е таа која прави проблеми. Е, свесен сум дека вас ве глода и друга мака. Вие не знаете што точно сака вашето срце. Да. Но тоа е лажна дилема, никогаш не сте го пуштиле да ви каже. Го држите задушено во малиот джеп и кукате што не умеете да го следите внатрешниот инстинкт. Пуштете го срцето слободно да дише, пуштете го, пуштете го. Ете така, тоа ќе ви се јави. Е, секако дека тука постојат и редица други компликации, како што е, например, недостатокот на чувството на припадност и традиција. Докаде недалеку наназад вие можете да ја следите вашата фамилиарна лоза? Добро, како се викале вашите прадедовци? Тешко дека знаете. А ето јас знам. Моето дрво е грижливо запишано наназад до 14. век. Може да се помисли дека тоа не се битни разлики, но од друга страна, од друга страна, културата и традицијата се светски и општочовечки придобивки. Гете е исто толку мој, колку и ваш. Но добро, добро. А вие сте убаво бистро момче, предодредено за успех. Ќе заминеме заедно на назад во Германија. Ќе го усовршите својот германски на мојот имот покрај Раина и својот вкус. Тоа е многу важно. По два месеци ќе разликувате нијанси во букето на скоро исти вина. Ќе го развиете своето тело со тенис и пливање, својот ум со одбрани четива, ќе се забавувате. Ќе престанете да се плашите од себе, ќе станете светски човек, сигурен во својата мисла, своите одлуки и потези. Еве, јас ќе бидам покрај вас, ќе го следам вашиот развој. Нашето враќање во Југославија ќе биде триумфално. Разбирате ли, господине Андреевич, триумфално. Вие се обидувате да пишувате поезија. Не, знам. Па добро, како ќе се снајдат вашите музи во скопската слама и лој? Да. Верувам дека едноставноста и рустикалноста можат да бидат инспирација, но само ако претходно се прочистат и филтрираат низ образование и култура. Култура, разбирате ли? Да, култура. Со други зборови, човек може да ја запази својата невиност, но при тоа да е збогати со искуство, а вие сте се уште во фазата на наивна невиност. Вие се уште не сте го загубиле хименот. Ова е малку груба, сексуална слика, знам, но доста прецизна. Вие треба да бидете силуван. Да, некој треба да ве фати вас за коса, да ви ги искрши коските, да ви ги отвори очите, ушите, устата и носот, да ве измеша, да ве изгмечи, да ве измеле.
и повторно да ве состави како ново човечко суштество. Вие и сега имате очи, уши, уста и нос. Да. Но не ги употребувате, ви служат како украс. Точно. Живеете кретенски, хипнотизиран малограѓански полосон и чекате откровение чудо. Какво чудо? Се подготвувате за големиот час кога вашиот живот конечно ќе започне, а се повеќе се сомневате дека тој час воопшто ќе пристигне. Години минуваат, нема време, нема време. Денес, утре животот поминал, се испарил како дим. Па се вртите околу себе пустош. Откровение не дошло. Како ќе дојде? Од каде? Навиката станала корава. Па заминувате до најблиската кафејана и наздравувате со разни непознати намерници во името на нејасните визии за она што сте можеле да бидете. А јас ви нудам нешто друго. Ви нудам можност да ја прекинете па почнете врска со своето племе и да се издигнете до својот собствен идентитет. А потоа да му се вратите на тоа исто племе и да го поведете онаму каде што тоа самото не може и не знае да стигне. Не знае, не знае. Па не знае. Не знае, не знае. Вие нудам својата скромна помош. Да. Вие нудам својата рака. Здраво, Андро. Здраво, како си? Не можев порано да дојдам. Барам врски околу твојата работа. Од два и овие пет минути ги добив. Не грижи се. Се ќе биде во ред. Овде чудно мирисе. Старите се добро те поздравуваат, пратија и храна и цигари, мора не ги остава на вратата. Не грижи се, ке ти ги дадат. Знаеш што е ново? Вера е трудна, реши да лежи, реши да го роди по секоја цена, ете, ете ќе имаме и внуче. Симон. Симон го избрка од работа. Сигурно бил пијан. Не сака да каже. Тој не е во Скопје, од. Отиде на воена вежба. Постојано има некои воени вежби и маневри. Плашам еден ден да не ме соверат и мене. Не грижи се, верувам дека наскоро ќе те пуштат, а потоа ќе одиме на Джачка плажа на бања. Што? Ништо не те разбирам. Јас Логор. И јас ве со мене те поздравувам, велепре му се утеш. Под прагот од влезната врата јам сокриено револвер 1000 лето со семеки и однеси ги кај комшијата Миле. Позарите старите. Берче. Сивок, се врати. Морам да издржам. Морам да издржам до крај. Јас имам проголтено влакно, морам да го исплакам. Морам. Се видиме во некое друго време, биди храбар. Биди ти храбар. Тебе ти е потребна храброст. Јас го направив мојот избор. А, господине Сивич.
Господинот Живковиќ беше љубезен и овластувањето за рушење е готово сега. Прво појдете и земете го овластувањето, второ, платете 20 луѓе со казни и лопати и срушете го број 18 уште вечерва. И трето, утре и зутрина, кога ќе дојдам в канцеларија, сакам од мојата десна страна да видам пришан простор. 50.000, дајте им ги, нека се снаоѓаат, се обидовме се добро. А што ќе каже господин Фетов? Ама што има тој да каже, па не ја рушиме неговата куќа? Се уште не. А добро, покрај толку многу девојки во Скопје, зошто решивте да водите љубов токму со ќерка му Сара? Па таа е еврејка. Што ме гледате така, не знаевте? Значи не читате вестници. Вестници, вестници. Господине Сивич, ако сакате да останете кај мене во служба, ќе морате да бидете подобро информирани. Дај вас во служба? Да. А господин Херцог? Тој е сега сенивен евреин во пензија. Кој го пензионира? Третиот рај. А Стево? Андрејевич? Него го пензионирам јас лично. На здравје, господине Сивич. На здравје. Што е работата, господине Клаус? Викате во ниједно време, ништо не објаснувате. Не мислам на закачалка. Сивич, стварете ка? Мислам дека се потроши, господине Херцог. Значи, господине Клаус... Значи, господине Херцог, последниве денови ги проверував документите на ова представништо. Кој го дозволи тоа? Па никој. Господине Клаус, колку што ми е мене познато, вие овде дојдовте во протоколарна посета. Колку што ви е вам познато, а колку што ми е мене познато, господине Херцог, вие лошо сте ги воделе работите на компанијата, лошо сте работеле. Абе, праша ли некој за оценка како сум работел јас? Да. Кој ако смеам да знам? Не смеете. Самиот почеток. Па слатко е да се чува тајна од која имаме полза. Што треба сега јас да правам? Напите се кафе со нас. Господине Сивич, сварете кафе. Со задоволство, господине Клаус. Мислам, шефе. Подајте на Симон Пошковичева. Симон, Симон, качеш варошима. Љубите Мими со своим очима. Знаеш што, Симоне? И ти си бил сентиментална будала како мене. Мими, сега сите редови, каплари, поручници, капетани го бараат. Резервистот Симон Андреевич ни Скопје, а Симон си дреме во скутот на Мими Бошковичева. Не ми е грижа, тие сакаат да ме убијат. Кој да те убија? Ме пати грудкето овде, овде, одам кај капетанот. Господине капетане, вака и вака работата, ако може на лекар. Не може, вели, ова е војна маневра, не е за ебанција. Му велам се, задушувам, еј, не можам да дишам, ќе умрам. Умри, вели, е, на, умри, нека умре тој. Јас преку жица, а уште ме гуши овде. Симона, многу пиеш, ајде оди дома да спиеш. Како да одам? Темно е надвор. Мајко моја, страф ми е да си одам дома. Што ти е страф? Затворен сум. Излези надвор и нема да видиш страф. А, не, не, сегде ми исто, Мими. Сегде ми исто, затворен сум. Меѓу земјот и небото нема бегање. Фрли го, Симон, во најшироко поле. Пака е затворен. Не може Симон да побегне од Симона. Ќе умре Симон како мува, Мими. Како мува. Јас ќе те испратам дома. Курво една, кај ќе ме допратиш ти? Јас имам жена дома, трудна ми и ќе ми роди машко дете. Цеј!
Ajde, ne luti mi se što ti velam kurvo. A, i kako da kažem, ti si kurva? A dobro, ja sam kurva. Samo ja sam po golema kurva od tebe. Ja sam najgolema kurva na svetu. Sveto te javna kuća, a ja sam najgolema kurva voleku. Majko moja. Me guši ovde, evo. Mili, daj da te vidim žoltata knjiška, a? Ajde, kaži mi, koga posleden pat si bila na prekrat? Dobro, te bražuvam, ajde, kaži mi, koga posleden pat si bila na prekrat? A, sakaš da me zaradiš, a? Kje si izvečam, mili? Rezervistot Simon Andrejević od 21. od polk, bolen od tribera. Gospodine kapetane, dozvolite da se te na odsustvu, da se lečim s ovog hipermangan. Kada ih ufatim, kaj Mimi Boškovićeva, ne znajte, pa vi ništa, ništa ne znajte. Majko moja, Mimi, vikni muzikante. Vikni go Milić tamburašu da mi svire ovde. Ne može nam čovjek od rado. Vikni go će platam. Ne može svire do ovog kafeana te čekut mi go puta. Vikni go reći mu te bara Simon Andrejevi, to je mi prijatelj, će dojde. Ne može. Dobro, ja si odam sam. Simone. Boja. Simone, Simone. Mon ma. Academic fancy fa fa una epe una cip cip. Dojde, kratki. Stevo, marš doma. Od kada go poznaš, brat mi? Milić go poznao, te mi go pokaža, to i ne može da dojde šef od njega. Dobro. Što napravam so brat mi, to je ne znaje da sviri tambora. Znaješ li ste o da sviriš tambora? Ne znaje! Nikoj ne znaje da sviri tambora kako što slušam jas. Simone, ti ne si na vojna. Ja sam na vežba, vi mislite deka sum ovde, a ja sam tam. Ajde, Stevo, objasni mi go. Kako to je? Ja sam živ. Zboruvam, slušam. Ako vi nešto kažete, ja se čujem. Što je to, a? Zašto to? Zašto, na primer, sega ne padnem vo nesvest? Što je to što me drži ispraven? I koga odam pravo, prvo jednata noga, pa druga. Stevo, za se si ti vinujem, brate. Andreš u apsije, Vera što ne može da rodi i Marija što je iz vetre umot, za se si ti vinove, brate. Da. I što da. Me guši ovde, majko moja, ajde, ajde da se. Za se si ti vinove, brate. Ajde da se odime, ti molim se. Dojde Klaus, kamen je. Во мјаната, наместо да се јаде во маргер, тој дојде кај мене во биртијата и нарача 300 турли јадење. И јас да го послужам, зему истури во скутот, зашто прв пат да ми се случи, јас пијев, но знаев што правам. И тој почна да ми вика, ти си ова, ти си она, и газда Трајко дојаѓа, се извинува на колено и Симон надво. Нема работа за Симон. Нема работа за Симон! Симон, не молам да се одиме, Симон. Мајко моја! Стево, за се си дивинуем, брате, како да знаеше, криеше, не сакаше да кажеш. А што криев, Симон? Тајната ја криеше, тајната. Која тајна? Една е тајната, а да ја знаеш тајната и да ја криеш, значи голема неволја да си навлечеш наврат. Мајко моја, ме гуши, Мими,
А капетанот не ми веруваше, вели, не може на доктор, умри, вели. А и вие не ми верувавте никој. Трудни. Ти лежи, јас ќе ти донесам. А бебето, како ќе го крстиме? Цела ноќ мислев. Треба да најдеме некое друго име, не овие што ги знаеме, некое поубаво. А? Јас ќе бидам баба. Андреја ќе се врати. Ќе му пеам на вечер. Цит, цит, козици, што пострале петлици во бабини дворови. Баба ќе и соберит и ќе си нанижит, да ќе си продаит на пазар на терзи. Многу пари ќе збери до три аспри црвени. Цит, цит, козици, што... Добро вечер. Јас сум Сивич од компанијата Шнајдер. Ова се 25.000 динари за вас. Морате веднаш да ја напуштите куќава. Имам налог за итно рушење. Надвор се ргатите со ова. Знам дека ве ставам пред свршен чино, јас сум извршувам наредби. Налогот е подпишен од началникот на полицијата и сморам да го извршувам без одлагање. Оваа куќа била предвидена за рушење уште пред 6 месеци. Надвор. Имам налог, господине. Немаш налог, надвор. Оригиналот е на сигурно место. Ако за 5 минути не ја напуштите куќава, почнуваме со рушење. А тогаш ќе морате. Каснете нешто што се нашло. Но знаевме порано дека ќе доаѓате, ќе спремевме нешто поубаво. Но знаевме порано дека ќе доаѓате, ќе спремевме нешто поубаво. Thank you.
reče, ki me ostavi. Што ме молите? Едниот брат ми е логор, другиот лежи мртов на 50 метри од овде. Што ме молите вие? Вашето фамилијарно дрво сега не вреди ни сува слива, а јас ја терав мајка ми да пее за да бидам како вас. Ако ве убијам... И се молам, немојте, немојте, ама зошто да ме убивам? Немам се што да ве убијам. Да имав, немаше да разговарам со вас. Куќата, мајсторите вика, ја кренавме чатијата, да е благословена куќата, да е жив газдата, да му е здрава фамилијата. Ми се чини дека му го слушнав срцето.